to video, dneska snimame novo video. Znači, dneska ke snimame топ 5 видеа што има најмногу поддршка на нив, што се топ 5 на мојот канал. Така да, ако изобрено ово видео, ставате лайк, ако не дислайк, и можеме да почнеме со видеото. Место е, на уствари на пето место е Make a Cake Challenge со брат ми. Тоа има 194 прегледи и тоа ќе биде на петото место. Еве ви тамел и значи фала ви за поддршката на тоа видео, имаше лайкови, не знам, 25 или повеќе. И тоа видео е пето поре што има прегледи, најмногу прегледи на мојот канал. Одиме со следното. Четврто топ видео на мојот канал е реакција на David Black нова песна Vevo. Тоа има 239 прегледа. И не знам лайка колку, мислам ти 30. Тоа видео беше реакција на песната на David Black нова песна Vevo, што мислам не е новата што ми спадна, претходната. И еве thumbnail, за сите ќе има thumbnail за да видите суштина што се кој видео се наоѓа, ако сакате да го погледнете, ќе има како беше тоа? Линк во дескрипција. Учите видео. Одиме со следното. И трето видео што има најмногу прегледи, тоа е могу скршив телевизорот на МКР Петра. Значи ово видео го прави во Македонија. Фајде, јас живам во Германија, така да знаете. Зашо там. Значи во видео направих малце кликбейти, затоа има многу прегледа, многу. 245 и 30 лайка. Фала многу, или помалце, не знам колку лайка имаше. Фала ви за поддршката. Тоа видео беше како кашум телевизор, но не, но беше и на МКД Петар, ама направих го в кликбейт. И затоа има прегледи. И одиме со другото видео. Видео исто така, второ на место. Видео исто така, кликбейт, GPD стрек. Во видео имаше 20 лайка и 30 дислайка. А 755 вјуса, што фалам премногу на тие што го отворија, што мислам дека стварно го правам дистрект, но не направих, што не направих. Го гледах видеото на Андри Парен влогови, тоа му гледах и затоа кома е за прво, може аз кивим прегледи и лайкаве, и дислайкаве, и субскрайбера, и добијах 755 прегледа, што не са малце, што на мојо субскрайб ранг. Така да одиме на првото видео, што го изгледа премногу скоро, но има Грени, уствари ме уби Гренпа, Грени Чаптер 2, има значи 1064 вјуса, фала ви премногу за 3 дена. На ќе правам втори епизод, нема и гали колку лайка им, кажах 20, но вие колку прегледи има. Така да ќе правим на втори епизода. Во видео снимах Грени сите 5 дена. Не снимам со фейскем, бидејќи немам микрофон од лаптопа или немам друго нешто за снимање. И затоа сигурно ќе имам фейскем, но се надевам дека во скоро време ќе имам некои игри и затоа можеби ќе имам. И ако изобрено видео, ставете лайк, ако не дислайк, и субскрајбнете за повеќе видеа. Фоловнете ме на Instagram drolajkovmo.mkd и ако сакате уште вакви видеа, пишете во коментари. Топ, најслаби, нај, не знам, најнеподржани видеа на мојот канал и се гледаме во наредно видео во петок, што ќе излезе Грени. И ако има, не знам, не уведам. Само и фала ви за поддршката за Грени 3 дена и 1000 прегледа. 1064, добро. Лайкаве помалку има, не увезам, и затоа ќе правиме епизода 2, ќе има многу поддршка. Се гледаме во наредно видео. Ако сакате да има како беше најнеподржано видео на мојот канал, оставете лайк и
komentar ako sakate nešto drugo, share, subscribe i ćao.